На денешниот брифинг со новинарите, навивачката група Гемиџи најавија мирен протест за овој петок, поточно за 22 јануари, пред платото на театарот Јордан Хаџиконстантинов Џинот, со почеток во 16 часот. Овој протест е со цел, како што велат, поддршка за фудбалскиот клуб Борец. Го повикуваме секој гледач, симпатизер и навивач на ден 22.1.2020, петок, со мирен протест да изразиме поддршка на клубот. Од навивачката група Гемиџи до собранието на фудбалскиот клуб упати апел да си ги преиспитаат одлуките на последното годишно собрание и во најбрз можен рок да донесат спортска одлука. Ние не напаѓаме никого, односно браниме. Браниме оставштина од нашите предци и аманет за идните поколенија. Нема да дозволиме четири гласа за смрт на Борец да ја згаснат нашата ѕвезда водилка. Како што велат од навивачката група, при протестот ќе се почитуваат сите мерки и протоколи за заштита од коронавирусот. Потсетуваат за носење на заштитна респираторна маска и држење дистанца од 2 метри.